И временските услови против малкуте производители од Делчевското село град. Село кое што пред 10-15 години најмногу се произведуваше тутун во Делчевско. Градот што пред неколку дена го зафати селото, ги обра првите две раце тутун од нивата на фамилијата Ангелови, кои што не вработени, единствено профит годинава очекуваа од реколтата тутун. Пред неколку дена, 2-3 дена, скацане град. И тутуно јаго, и има цели вршки паднали. За мене е 80%, мога да кажа и 100% дека е скъцан, па за друг не знам. Ние сме едини тутунопроизводители од селото што садиме, други само два договора имаме, те многу манко садат. А ние чекаме од него, од друго немаме. Не сме вработени двицата, немаме пензија, немаме ништо немаме од тутун. А пред неколку години село град беше најпрво за тутун. Ние сами сме по 2 тони искарували, ние двичата. Штетата направена од градот, фамилијата Ангелови очекува дека барем делки им биде надоместена. Е, па са, ако има нешто, да не следува, нека ни дадат, ако не, не. И мора првата и втората рака, това е довршката, ние мора да го, се да го берем додоле. Нека пријавивте ли? Да. Што ви кажа? Нищо. Кажаваме, ние сме под битола. Битола там го даваме. Кажаваме на Дьоко, на инструктору, кажа дека ќе дојде, ама още не е дојдел. И ќе дојде ли, не ќе ли да дојде, не знам. Освен кај тутунот, видни штети градот нанесе и кај нивите Сопченка и Граф. На кој да се жалим дека да идеме, исто си. А ако нешто се обнови да се роди, ќе наберем нешто, ако не и семето ќе му изгубиме. Колку декари има? Па има еден декар Боб и еден декар Царевица. У местото викано Трешните. Колку очекувате од еден декар Боб? Па очекуваме бара 2-3 канти да најдеме Боб од това место. Ама като са, што е, ни семето не може да најдеме. Това нема да се обнови, не верувам да се обнови ништо. Многу е скъцан. Вршките му са пребиени, то прво това да се обнови. Оница в ток вече треба да има, ощетење многу. Инаку во село град во Делчево, пред 15-тина години, се произведуваа и по 100 до 150 тони тутун. Сега едвај ќе се произведе 1 тон. Според податоците на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, од цела општина Делчево, годинава се очекува да се откупат само 20 тони тутун.